Заврши третото издание на Next Level 2025, меѓународно издание на кое што можеме да слободно констатираме дека беше најмасовен, со најголем број на екипи, и тоа дури од шест различни држави освен Македонија. Како организатор, Марино Марковски за Спортска мрежа, како го видовте целиот овој турнир, како сте задоволни, она што можеме те јас да го констатираме дека помина се во знакот на фер плеј и сите среќни, задоволни си заминаа од Охрид. Па вака, за организација на еден ваков турнир треба доста припреми и доста голем тим на кој треба да се посветиме за што подобро и подобро ние да го организираме овој настан. Оваа година вложивме многу повеќе во тоа, го зголемивме тимот и ефектот беше со тоа што на овој турнир учествуваат 96 различни екипи во шест различни категории. Турнирот веќе е завршен, доделени се пехари, медали. Сите три дена поминаа мирно, во позитивна атмосфера, каде што тоа е знакот, тоа е целта на едни вакви настани, ние да ги социјализираме децата, да помине све во фер плеј игра и нормално и поразите и победите се составен дел, али да ги научиме како да се носат со тие работи. За крај те, да најавиме дека има уште еден турнир на Next Level, тоа ќе биде за генерации 2010, 2011, 30 ни е тој ревијален дел, сместување, 1, 2, 3 јули, одново спектакл на Next Level за овие две генерации на Спортски рекреативен центар Билјан Извори. Накратко тука, каков е интересот, колку екипи може да очекуваме, од кои држави? Добро што ме потсети, значи, бидејќи овие три дена со толку обврски, заборавив на тој турнир. Меѓутоа, сега се насочуваме, веќе се пријавени три екипи, само три екипи имаме од Романија, имаме екипи од Бугарија, од Босна, од Србија, од Турција. Значи, исто ќе биде еден голем спектакл и нормално ќе гледаме веќе пореален фудбал во поголеми генерации, каде што вистина ќе биде возбудливо да се гледа. Подолгометражни ќе бидат натпреварите и се надевам дека и тој турнир ќе биде успешен како и овој што денес заврши. И се надевам дека и тој ќе биде во една традиција како овој другиот да продолжи така. Така, значи тоа, да, ова е прва година што го организираме тој турнир на 10+1 на голем терен и сакам да помине во најдобро светло организациски како прво, а потоа и да донесеме звучни имиња како екипи и да го креваме нивото на Next Level турнамент и да стане традиција и да одиме само да растиме чекор по чекор. Уште, еве, од сега да ги повикаме сите, и публика, и родители да дојдат и да бидат дел од 30 до 3 јули овде во Охрид. Ви благодарам многу и на Спортска мрежа, и тебе лично, Александар Ванев, за твојата ангажираност на овој турнир кој беше преголема.